Денеска во просториите на Синдикатот на УПОС се потпиша колективниот договор за вработените во Обштина Берово. Со истиот се уредуваат правата, обврските, одговорностите и други прашања во врска со работниот однос на вработените во Обштината и тоа усогласување на платите со порастот на минималната, зголемен износ на регрес за годишен одмор, исплата на јубилејни награди и можност за исплата на 13-та плата.